Добар ден, драги ученици! Добро дојдовте во нашата училница. Јас сум Тина Дишлиевска, оделенски наставник од Основно училиште Братство од Скопје. Денеска ќе се дружиме заедно на часот по македонски јазик за 4-то оделение. Наша денешна задача е обработка на текст со наслов "На гости в село". Јас оваа активност би ја започнала со една асоцијација преку која ќе ве поттикнем да погодите чија убавина е представена во текстот. Се надевам дека самата фотографија веднаш ве асоцира да погодите, зашто всушност станува збор, а тоа е убавината на есента. Сега ајде да видиме што е она што верувам дека сите го знаеме за есента. Знаеме дека есента е богата со вкусни плодови. Знаеме дека природата во есен ја облекува својата златно-жолта облека и во есен се собираат плодовите од нивите и бавчите и се подготвува вкусна земница. Еве, преку следниве фотографии можеме да ја погледнеме прекрасната убавина на есента, но и вкусните есенски плодови. Како што најавив и на почетокот на часот, наша денешна задача е обработка на текст со наслов "На гости в село". Овој текст се наоѓа во учебникот по македонски јазик за 4-то оделение на страна 19. Сега јас ќе го прочитам текстот изразно, а вас ќе ве замолам со внимание да ме слушате и следите, со цел да ја разберете и доживеете содржината на текстот. На гости в село. Секоја есен е богата со плодови. Особено есента е богата в село, зашто тогаш се берат плодовите. Тогаш во секое село е весело. Од сите нив, во моето село, не можам да заборавам една есен. Таа есен за мене беше најбогата, највесела и најмила. А зошто? Затоа што таа есен стрина ми со моите братучеди дојде во моето село. Знаете, стрико ми живееше во градот, каде беше на служба, а братучедите ретко навраќаа во моето село. Колку јас бе весел и среќен, толку повеќе беше мојот дедо. Толку беше весел и расположен, што ти се чини дека се вратил наназад за 60 години и станал мало и немирно дете. Кога ги виде, тој весело извика: "Оддалеку идете? Секако сте огладнеле. Треба да појадете. Види кој би рекол, колку големи пораснале моите мали градски мангупчиња." Мајка ми стопли млеко, место леп свари качамак, ја постави софрата и ние седнавме да појадуваме. "Каков е овој селски појадок? Млеко со качамак?" праша мојот братуче Томе. "Тоа е најубавиот појадок," одговори дедо. "Го знаеш ли твојот братуче Васе? Тој секој пат јаде селски качамак. И затоа е дебел како прасе, а не како тебе, клечка. А пак јас сум силен, зашто кога бев мал, јадев качамак." По појадокот навративме во нашата бавча. Таа беше засадена со пиперки, домати, прас, зелка и друг зеленчук. Околу бавчата дедо беше засадил дрвца од сливи, круши, јаболка и праски. Братучетка ми Верка погледна прогоре кон дрвцата, полни со сливи и весело извика: Дедо, погледни, горе на едно дрво има тиква." Сите го свртавме погледот натаму. Вистина, на едно дрво слива до гранките висеше како восок жолта тиква. "Гледаш како е кај нас в село? Нашите сливи раѓаат и сливи и тикви, а не како кај воз во градот само сливи," се пофали тој. Дедо беше засадил кај дрвјата семки од тикви, та тие изникнале, лозинките се искачиле на сливата и врзале тикви. Тој скина од дрвјата една тиква и ја даде на Верка и рече: "Ете, оваа тиква да ја носиш в град и таму да им кажеш на децата: кај мојот дедо в село тиквите растат на дрвјата." Вечерта се вративме дома. Вечеравме и легнавме. Другиот ден, на стрина ми и моите гостинчиња им наполнивме кошници со пиперки, сливи, јаболка, круши и друг зеленчук од бавчата.
Се разбира, во една голема кошница ја ставивме и тиквата што расте на дрво. Ајде да се вратиме од почеток на текстот. Драги ученици, верувам дека ви се допадна содржината на текстот и сигурна сум дека ја доживеавте неизмерната среќа и радост на авторот и неговиот дедо, кои со нетрпение го чекале доаѓањето на гостинчињата од градот. Но верувам дека и вам нешто ве збуни, а тоа е дали тиквите навистина растат на дрво. Дали и вие сметате исто како и Верка? Дали и вие мислите дека тиквите растат на дрво? Може да продолжиме понатаму. Сакам да ви покажам една фотографија на која е представена нива, на која се изникнати тикви. Еве доколку не сте виделе како растат тиквите, а со тоа да дадеме одговор и на прашањето кое пред малку го поставивме, а тоа е дека тиквите растат над почвите на нивите. Се надевам дека некогаш и вие ќе се најдете на една ваква прекрасна нива со тикви, па ќе можете и самите да си наберете некоја тиква. Одиме понатаму, можеме на следнава фотографија да ја забележиме и прекрасната кошница полна со здрави плодови за градските гостинчиња, меѓу кои се наоѓа и тиквата. Верувам дека и вие посакавте да вкусите еден од овие вкусни плодови од дедовата кошница. Додека го читав текстот, можевме да забележиме дека во самиот текст има непознати зборови, па затоа ќе ве замолам во вашите речници со непознати зборови да ги запишеме непознатите зборови и да го запишеме нивното значење за полесно да ги разјасниме истите. Еве ги зборовите. Првиот збор кој го сретавме беше зборот софра, кој представува ниска тркалезна маса. Потоа го сретнавме зборот качамак, кој представува многу вкусно јадење. Тоа е вид јадење од пченкарно брашно, кое можеме да го сретнеме под друг збор, а тоа е бакарден. Збор што го сретнавме исто е зборот пругоре, кој всушност представува нагоре. Продолжуваме понатаму со нашата активност. Ајде вака, ајде сите заеднички да запишеме план во нашите тетрадки по македонски јазик. Најпрво ќе запишеме тема која се обработува во овој текст, а тоа е убавините и благодетите на плодородната есен. Време на реализација во овој текст беше есента, потоа место на реализација беше село. Додека го читав текстот, ајде да се навратиме повторно наназад, можевте да забележите дека самиот текст е испишан со различни бои, односно дека секоја боја е посебна целина. Па затоа, ајде сите сега заедно да запишеме по една главна мисла за секоја целина. Под еден можеме да запишеме убавината и богатствата на есента. Под два, неизмерната среќа и радост за посетата на гостите од градот. Под 3 можеме да запишеме вкусниот и здрав селски појадок. Под 4 посетата на дедовата бавча и под 5 гостите си заминаа во градот со тиквата која расте на дрво. Сите знаеме дека секој текст со себе носи одредена порака, па така и овој текст. Пораката е следна: сака ја природата во есен, благодари за незината плодност и раскошна убавина. Пред малку ги истакнавме непознатите зборови, а еден од тие непознати зборови беше зборот качамак. Значи, качамак беше вид јадење кој се изготвува од пченкарно брашно. Ова е многу вкусно јадење, кое најчесто се јаде со сиренце или со кисело млекце. Се надевам дека сте пробале и сте го вкусиле ова прекрасно јадење. Токму овој збор е всушност поим за изработка на нашата домашна задача, а со тоа сакам да кажам дека стигнавме веќе и при крајот на нашата активност.
Значи, за крај сакам да ви дадам домашна задача, која верувам дека нема да ви биде проблем за ја реализирате. Задачата е многу лесна и едноставна и се надевам дека ќе ви биде интересна. За домашна задача имаме да ја препишеме и пополниме табелата. Најпрво ќе треба да го запишеме зборот, непознатиот збор кој веќе го истакнавме, а тоа е зборот качамак. Потоа треба да ја пронајдеме и препишеме реченицата од текстот каде се спомнува новиот збор. Потоа да составиме реченица каде ќе го потребиме новиот збор и на крај да ја направиме една кратка илустрација според доживувањата од самиот текст. Како што кажав, драги ученици, стигнавме и до крајот на часот. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам добро здравје.